Добро вечер, почитувани. За крај на работната недела дебатираме на спортска тема фудбалска. Во пресрет на продолжението на фудбалскиот шампионат на Македонија ќе разговараме за суспензијата на 7 играчи на фудбалскиот клуб Металург. Дали беше процедурата применета правилно? Дали играчите ги испочитувале правилата на игра? Дали секој од своја страна ја испочитува политиката на джентлменско однесување или не? Вечерва дебатираме со Златко Андоновски, портпарол на Фудбалската федерација на Македонија. Златко, добро вечер. Драго ми што сум тука. Имаме доста време да разговараме. Се надевам дека ќе биде ова една интересна дебата. Доста ни беа дебати од типот на Монти Пајтоновци. Така е. Тука и Александар Панов, председател на фудбалскиот клуб Металург, е еден практично од најповиканите да говори за состојбата и во клубот и во врска со 7-те суспендирани играчи и околу процедурата и околу се имаме доста време да разговараме, господин Панов. Добро вечер, баш ќе објасниме некои работи што мислам дека Металург малку и свесно не сакаки да едноставно влегува во дебати преку социјални мрежи преку да, едноставно ќе поразговараме вечера. Да, ќе отворено така. И тоа ќе биде добар совет и за другите клубови, но и за сите заинтересирани страни. Тука така. И Панче Кјумбев, председател на синдикатот на фудбалери, вие сте многу гласни на социјалните мрежи и секако и во јавноста околу оваа ситуација. Панче, ти благодарам што одвои време и ти да дојдеш вечерва да дебатираме на оваа тема. И адвокатот Маријан Пјаков, адвокатот на синдикатот на фудбалерите, кој и од правна гледна точка ќе објасни што всушно се случува. Секој со своите ставови, сигурно. Добро вечер од нас. Да ви заблагодарам на поканата. Искрено да кажам, многу ми мило што може би прв пат во историјата на Македонија една ваква дебата се отвара, отворено да се зборува јавно, да бидат сите страни сослушани и мислам дека морално е поздрав за овој добар гест. Добро. Да започнем еве со вас. Вашето видување за ситуацијата на станата, за казните, за играчите. Видите, јас, нормално, како биш фудбалер, морам да бидам на страната на играчите. Во овој случај, ние сме многу касно контактирани од едната страна. Тоа го кажав секаде, кај што гостува во сите медиуми, во сите ТВ-куќи. Ние од страната играчите бевме контактирани кога веќе они ја добија суспензијата и раскинот на договор од страна на федерација. Значи, после тој момент беше многу тешко и за нас како синдикат, и за Маријан како правник да најдеме некој правно решение да можеме колку толку да се спаси ситуацијата, народски кажано. Покренавме една, ајде да кажам, може би медиумска иницијатива за тоа што, да бидам искрен, се работи за млади деца, кој пред нив се надеваме на добра кариера за тоа што она што го знаме, она што гледам и пратам фудбал, 4 или 5 од нив се веќе репрезентативци во младите селекции, Ангело веќе има дебетирано и за репрезентацијата. И во, мислам дека во интерес на цела македонска јавност и на сите клубови, на федерација, на сите љубители на спортот и фудбалот, да најдеме решение овие деца се спасат. Како би се спасиле, нормално, доколку би се укинала таа суспензија, знам и кажав отворено јавно дека децата сносат вина за тоа што може ќе прескокнам са некој работи, стапиле во, ајде да кажам, непопуларно во штрајк, бидејќи знаеме дека во наша држава штрајкот мора да се најави, крај крајава они можеле да се обратат во федерација, или и кај мене како синдикат, можам, морам да напоменам дека децата не се мои членови, значи во се до контактот првиот со мене. Меѓутоа, јас мислам дека па да не се вратам низ да се вратам за млади фудбалери кои што мораме да најдеме решение да ги спасиме и мораме една или две страни да попуштиме, да најдеме заеднички јазик и тоа било во интерес на сите. Господине Панов, станува збор за ваши играчи или веќе поранешни ваши играчи, за жал во оваа ситуација губат сите. Но за процедурата, како он дојде до штрајкот, еве едно ваше видување. Да. Ова да ви кажам, ние околу целата оваа процедура ние немаме забелешки, иако првата одлука што беше донесена од страна на Фудбалска федерација за раскинат договорот, бекне дирно погодени затоа што де факто се раскинаа договорите и во тој момент фудбалерите беа слободни. Што така и беше, затоа што ние реално закаснивме со одредени, мислам, што требаше принадлежност, мислам, одредени, а наши обврски да завршиме, не ги завршиме, се искористи тој период и се направи да се раскине договор. Тука немаме забелешка, иако
веројатно ќе отворим малку тема и околу, мислам, дискусија баш околу тоа, околу кај се фудбалерите, но не слушам никога кај е клубот. Каде е клубот? Може еден од задните 5-6 години клуб кој е најдобро организиран. И кои се последиците за клубот? Не се спомна ни од страна на синдикат, ни од страна на фудбалери, ни од страна на медиуми, некој кога чекате УЕФА, на крај крај, цела една екипа, нема клуб у Европа, кој дече, ако ти цела екипа ти замине, оправдано. Оправдано. А клубот да биде во состојба, да практично од минут за 12, да бара решение, за да не е тотална дисквалификација, да не биде, да не кажам, од неизлегување на такмичење, и да тоа никој не го спомне на крај, затоа што луѓе сериозни средства се внесени, мислам, дадени за овие фудбалери. Точно дека се не се во една потребна улога. Рачунете дека тоа дојде 6-7 фудбалера, тоа се 5-6 години, се тоа наши деца кои Металука исклучително инвестира во школата. И тоа е 100 години више една најдобрата школа во Македонија. Тоа не се спомна и не се признава. И точно само 4 месеци се цело не фокус, мислам, во фокусот на интересот и тука се бара решението. Добро, дали играчите, еве ќе го прашам и Маријан Тјаков, адвокат на Синдикатот на фудбалери, свесни сте дали играчите ги почитувале правилата за штрајк, тие се професионалци, имаат права, но имаат и поврски. Точно. Тие како играчи пред си вработени лица во клубот, како секој друг вработен, бидејќи се работи за акционерско друштво со последните измени во Законот за спорт, имали одредени не само права, туку и обврски. Но сепак останува правото за плата, како такво кое што не го добивале, во едно и не само правото на плата, туку и сите издатоци кои што тука не биле исплакени. Тоа се кири, затоа пошто повеќето од играчите и несени од Скопје, четворица несени од Скопје, се работи за млади луѓе кои што нема други избори на приходи, едноставно биле доведени во ситуација кај што немале избор, освен да ги побараат своите права кои што се загарантирани со закон и со устав. Да, но правото на плата беше дали играчите постапиле согласно закон за штрајк, тие не го најавиле согласно закон за штрајк, иако цело време фокусот е ставен во целата ситуација, тоа морам да го напоменам, на колку што јас имам сознание, сепак не сме ние директно инволвирани во таа фаза од постапката, дека не се работи само за овие 7 играчи кои што се спомнати и суспендирани. Черевотот е манифестиран преку не тренирање, т.е. доаѓање на тренинг за нетренирање преку сите играчи. Првите денови кои што имаме сознание, а потоа само 15 играчи. Симптоматично и во целата ситуација што се само санкционирани овие 7 млади играчи, кои што се воедно и репрезентативци, мора да се напомене. Предпоставувам дека господин Панов имате одговор на тоа. Да, имам. Прво морам да ви кажам дека дел од играчи им беше најавено, тие што не се суспендирани, дека ние не рачуваме на нив и тие беа инициаторите на штрајкот, де факто. Им беа најавено дека 3 кола пред крај се да заврши првен се работува, значи тоа очигледно дека е тоа припремено нешто, дека не се тука парите во прашање. Дека се работи за 10 дена. Добро, клубот признава дека должал. Не, тука нема апсолутно, ние тука јасно нарекол дека федерацијата постапи по слово на законот. Тука нема забелешка. Но исто така, затоа што овие што се репрезентативци, тоа е наш капитал. Оти ние за 4 месеци изгубиме капитал кој 5-6 години ние го негуваме. И ние мораме се заштитиме како клуб и тоа го направиме едноставно да им кажеме дека не може така лесно и да не биде правило дека може да не се почитува прописот и законот. И да имаме слобода како да донесуваме и стално да бидеме на во ситуација дека бидеме сужалувани, тоа се млади фудбалери, тие треба, мислам, не се дава шанса. А кај е клубот? Од кај ќе црпи своји резерви финанси клубот? Само спонзорите? Кој тој спонзор што ќе дојде клубот? Ако да речеме, клубот е практично ветреметрена, цело време во функција или на некој начин, како да кажам, заробеник на правата на фудбалерите. И спортскиот клуб и фудбалот има, спортскиот фудбалски клуб има своји права. Златко, ти си тука како представник на Фудбалската федерација на Македонија. Еве, на овој воведен дел практично од емисијата, може ли хронолошки да ни објасниш како се одвива работите, независно значи и од клубот и од синдикатот, еве како дојде работата до вас, до одлуката на второстепената комисија при ФАФУ? Вие како адвокат на
синдикатот на професионални фудбали веројатно од морален аспект одлуки не носите. Не. Па дури и кога се опрашиме фудбалерите, да можевме и ние секако би ја донеле одлуката тие млади фудбалери да имаат право за настап, но во конкретниот случај фудбалската федерација на Македонија постапуваше исклучиво во согласност со своите правилници и акти кои се усогласени со правилниците и актите на ФИФА и УЕФА. Затоа ве прашувам и се извинувам целата што ситуација бидејќи со многу медиуми го вперија прстот кон федерацијата, дека федерацијата е виновна за суспензијата на играчите. Се создаде таква слика, па може би за тоа... Извини, Злате, сите сме виновни, да не се лажим. Значи, и играчите, и Метлург, и федерацијата, имаме кривица. Значи, тоа мора да признаеме на маса. Не речеме сега Метлург крив, играчите се криви, федерацијата се криви. Значи, мора прво да признаеме дека сите имаме кривица. Добро, но еве, да му дозволиме на Златко да... Извини, ама некој носи конечната одлука. Така, така. И таа мора да се базира врз акти и правилници кои се усвоени на собрание на фудбалска федерација на Македонија. Тоа е јасно како бел ден. Неспорно е дека клубот Металург со нередовното исплаќање на платите на фудбалерите го прекршувал професионалниот договор. И затоа е најоштетен клубот Металург, затоа што фудбалската федерација на Македонија ги раскинува договорите на 9 фудбалери на штета на клубот. Да. А што би знаете колку пари го продадоа Маријан Радевски во Шкендија лани? 150.000 евра. Знаеме тоа, значи тоа е војадно. Виктор Ангелов е репрезентативец. Постојат уште тројца репрезентативци во таа група од вкупно 9 фудбалери кои добија раскина договор на штета на клубот. Мене тоа што ме загрижува е начинот на кој што вие сентиментално реагирате во оваа ситуација. Вие поттикнувате некој да донесе одлука која што е нестатутарна. Неспорно е дека сите сакаме да ги заштитиме фудбалерите. На крајот од приказната, тоа е една од главните цели на Фудбалската федерација на Македонија и на секоја спортска организација. Но не можете вие да велите господа од ФФМ на оваков начин не се прави фудбал, вака не се оди напред. Се додека се штитат клубови како Металург. Заштитен е Металург со раскинот на договорите. Кажете на 9 фудбалери. Дали раскинат договорот? Раскинат. На 9 фудбалери. Тоа е штитење на клубот на Металург од страна на федерацијата. Со право е раскинат тој договор. Дали е супрво раскинат? Значи јас ќе ја прашам нешто вас отворно. Дали вие ако не земете 4 месеци потоа во федерација ќе работите по натаму? Дека раскинат до договорот. Доаѓаме до суштината на проблемот. Доаѓаме до суштината на проблемот. Како фудбалер бевте чесен и секогаш со духот на fair play. Нема зошто не бев нечесен. И чесно е да признаеме дека вие барем така ми рековте во вчерашниот разговор. Делумно сте го прочитале договорот на фудбалерите кој што е стандардизиран за сите. Нивниот, да. И вие учествувавте, еве го договорот кој што е стандардизиран за сите фудбалери. Добро. Што сега се да ми кажете дека сега не Случајот Металург е од 26 ноември. Добро. Сега сме 19 февруари. Добро. Откако е крај на приказната, откако се исцрпени сите правни можности, вие се јавувате во улога на не знам. Вие очигледно не ме слушате воведот. Значи, јас што кажа Вране, дека ние се вклучивме од кога суспензијата беше изречена. Значи, јас го кажав тоа воведот. Тоа ние се вклучивме во фаза кога беше потврдена одлуката од комисијата за жалби. Така. Значи, во делот ние се вклучивме по правниот дел. Советодавно се вклучивме во делот за ворен неправен лек, конкретно барањето за заштита на правилникот. А знаете дека фудбалерите се стекнале со право да бараат раскин на договорот пред да биде покрената дисциплинска постапка од клубот. Точно дека се стекнале со нејзините. Зошто не им се јавивте на фудбалерите? Зошто не ја повикавте јавноста, па и капитените на другите екипи да побараат? Се враќаме на воведот. Значи јас не бев информиран за тоа. Значи кој е вашето основно врска? Дека не информира од кога беше за вашен цел случај, затоа што фудбалерите на друг не се наши членови. Ќе ви кажам и зошто. Кога баравме до Метлург не ле примија. Не рекува дека во Метлург синдикат не игра улога. Точно ли ова, господин Панов? Не знам тоа. Значи јас контактирав со не со вас, со некој човек од клубот сега името пред 2 години кога се јавував, ми беше речено со овие збори. Пред 2 години ситуацијата не кога ги посетував клубовите сакам да кажам. Значи сите клубови ме примија, освен 2-3, во Метлург беше кажано дека кана се се во ред, јас оти како синдикат сакав да биде официјално преку клубот. Значи друго е да отидам официјално да се представиме, друго да се јавам јас на капитанот Мионелес, тоа речем да седеме да пиеме кафе, да подпишеме договори, да отидеме во синдикат. Значи, така ми беше кажано, јас им реков со овие збори, дечки, сега е се во родното лук, значи, дојаш и врте во Европа беше се. Утре може да смени и за жал така испан. Значи, говориме за 4 месеци не примање плата.
Да, но клубот значи, тоа го говориме, признава. Извинете само господин Иванов, постарате ке ми извини. Значи, правиме му обед за професионални фудбалери. Луѓе кои тоа живеат. Ако на некој му е седно дека 4 месеци некој не знам плата, мене не ми е. Значи, јас сум играл фудбал, знам како е. Значи, знам како е да не земеш плата, да играш настрана, да не земеш плата. Значи, од 2-7 деца што се суспендирани, се извинам, четворица доаѓаат од натрешноста, не се од Скопје. Не е било платено кери. Немале пари за храна, поземувале другарчињата, се јавувале дома. Значи, за мене тоа, извинете, крајно непрофесионално. Значи, јас така ги гледам работите. Добро, на клубот имал финансиски... Значи, вака, ќе да ти кажам, се е тоа, овој дел точно. Но, од друга страна, јас би рекол, влеговте во една, да кажам, дискусија која до крај очигледно не сте биле вклучени. Влеговте покасно, нешто кое не ни мислам дека одредени елементи. Јас кажав на почеток. Е па не, во тој случај некој во разговорот може не рамноправно. И сигурно дека земе се изјави фудбалерите сигурно и сигурно имаат изјави. Има изјави, мислам. Сигурно дека тие се такви како што се од страната на нивна погодени да и да се оправдат за тоа што е направено. Не дојде ни ситуација да разговараме со нив и да се договориме. Знаете ли како стана тоа? Да, тоа е многу важно. Да. Како настана проблем? Дојам на состанок, пред утакмица се одвеше со Хоризонт Турново. Хоризонт Турново. Да не е така, да, 3-4 дена пред тоа. 4 месеци, 3,5 месеци така немаше, мислам. Нема плата, нема, ево така, средства за живот. Но ја не е решение како ни да ги збринеме. Тоа не е така дека беа на улица, дека, што ти знам, ги бркале. И оден ден денеска со тие станари ни работиме. Има и други. Јас ги пренесувам зборовите ми играчи. Не, сега да ви затоа. И најотворено, најчесто, затоа што ми е таков и начин на ракуба на клубот, јас сум 5-6 години во клубот, значи, им реков дека во моментот средства нема, но за кратко време правиме напори да се најдат средства и да ми се исплати. Состанокот беше 15 минути. Седа цита така и најотворен, викам, момче, викам, имате нешто да ме прашате сега, не екем от кој ќе заминам, прашате ме да видиме, да зачистиме тука и да се спремиме за утакмица. И јас си одам. После пола сат ми се јава шефот на сличниот штаб, председателот вика, чопоративно сите излегува, вика, не тренира. Чумбе. Зборуваме за деца кои треба да им помогнат. Тоа е вашата страна. Ние ќе кажеме после другата страна. Изајдете на играчите. Ги има и на... Не, вред. Не, јас да ви кажам. Нека се дискусија. Значи, и зошто не тренираат? Па не ви викам, бев тамо. Им реков. И така се деси. За 10 дена две плати им дадов. Дојдоа средствата, дојдоа парите. А тоа беше три утакмици. 10 дена меѓу кола имаше, мислам, се играше. И де факто се направи нешто што немаше потреба, ја реално, затоа што тоа се санираше. И почна приказните после кој ќе биде сожалуван. Кјумбе, 250 деца имам фака Металург, школа. Од тие 250 души, дали 10 деца ќе бидат фудбалери? Таа обштествена, корпоративна обштествена одговорна работа, Металург не само кроз фудбалот, и кроз другите спортови, надиле од 500 деца има кои се тоа збринете. Зошто вие као синдикат, и како не го взимате во обзир дека таа обществена работа не е само чиста плата, професионална. Од овие дечиња, тоа се има инвестирано во нив најмалку едно 100.000 евра. Ние изгубиме 150.000 директно. Зошто не го спомнувате тоа? А нели овие деца не се во Европа игравте? Не земавте средства од Европа? Овие исти деца ве престуваа вас во Европа. Вака, значи, тие деца ви вратиле на нивни професионален начин. Вака, работата на секој бер да настапува за клуб. Добро, но тоа има и обрска. Слушай, ако мислите дека спортскиот колектив финански може да одржава од Европа, кој е нашиот клуб, преко сила две кола, дали ќе помене час-час на работнички, кој е направи исключок. Дај Боже сите да минат. Дај Боже, али да одиме тоа на друга тема. Во тој случај, многу лесно ќе биде, значи Киев нива 4-5 клуба кои ќе влегуваат во Европа ќе играат, а другите клуба 10-5. Како? Виде се. Добро, вие сега и самите се извинувам, пошто многу работи се кажа, што и нас не ни се познат, али сега убаво вака што отворам. Не, мислам. Вие самите кажате дека сите играчи заеднички сите штрикувале. Дали конкретно овие играчи како се утврди постапката, пошто нигде во одлуките барем ние не успеавме дека овие играчи се тие играчи кои што ги подбуцнале, кои што се организатори, од која е причината што сиот клуб кој што имало револт на неисплатени плати, баш овие играчи се таргетирани и посочени, која е причината зошто
баш овие 7 играчи се позови. И друго сакав нешто да ве прашам. Вие викате цело време клубот. Да? Играчите дали биле, никој не го прашува клубот. А дали играчите за тој период кога не се исплакени? Дали си ги извршувале своите обврски? Не дали играле во Европа, дали ги извршувале своите обврски? Јас што значи обврски? Биле редовно на тренинг да стапувале на утакмици, биле колку бодо освоиле тие играчи? И па обврски, не, чекајте сега. Како ние играчите, значи колку бодови па се каже. Овие играчи викате дали редовно. Сакам да ви кажам. Тоа е причина за пата да не добиваат. Не, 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 не. Да не одеме сега вака малку да кажам, да добро, јас имам впечаток дека играчите не биле казнети од клубот не. За нешто, едноставно клубот бил во финансиски проблем. Да, значи како што така гледам не, не. На така нештата. Значи цело време па и по играчите покрај тоа што не биле исплакени во тој изминат период од 4 месеци кога не добиле патата, редовно си ги извршувале обврските. Овие конкретно сме тука за овие 7 играчи. Да, но дали еве подправен аспект, овие дали овие играчи се без причина, да, овие 7 играчи без причина се конкретно само тие издвоени од сиот тим кој што се побуни против условите во клубот. Зошто овие 7 играчи се издвоени? Вака, тоа е. Па никој не го кажува и како е утврдено. И велите друго нешто сака да ве прашам. Велите во одлуките дека не иделе на тренинг. Нигде нема доставено било каков записник, дневник, електронска картица, дали тие се појавувале на работа, дали ги извршувале работните обврски или не? Добро, нигде тука, тоа не е доставено. Ке ве запрам. Тука ние имам изјави од двајца играчи, од Дарко Илиевски и Давор Талевски. Предлагам од режија да ги слушнеме се во време трајање од прилика 4 минути, каде што тие зборуваат и за тоа, дали иделе на тренинг или не оделе на тренинг, па предлагам да ги слушнеме. Не тренировавме еден ден, цела екипа. На раниот ден дојде председателот Александар Панов со спортскиот директор Гоце Христов и почнаа да ни објаснуваат како да сме изиграле. Ситуацијата на клубот била тешка, немало пари, да сме изиграле уште 3 утакмици од љубов кон клубот, за нема пари, играјте за клубот. Уште 10 дена се издржале 4 месеци. Нема да ја биде проблем да издржите уште 10 дена без пари. И сите ние се договоривме да не тренираме. Се појавувавме на тренинци, но не тренировавме. И на ранните денови почнаа притисоците да се јавуваат по телефони. Имено спортскиот директор Гоце Христов се јавуваше кај скоро сите играчи. Кажуваше дека ова е Македонија и дека не можеме да одиме против силата. Ние се појавувавме секој тренинг, се појавувавме, но не трениравме. И за време на утакмицата со Турново, ние не бевме повикани на утакмицата, воопшто не имаше на список. И за време на утакмицата ние имавме тренинг на теренот во Железара со тренерот на кадети Боби. И после тој тренинг ние појдовме да гледаме утакмицата Металург со Турново, но бевме избркани како кучиња од трибината. Не избрка обезбедувањето, кажа дека управата на Металург не сака да гледаме тој надпревар. Се жалевме до ФФМ, ФФМ не ги одби нашите жалби и сега со поддршка од сите играчи, од сите екипи, мислиме дека ФФМ ќе застане сепак на наша страна и правдата се задоволи. За сите спортски, значи, стручњаци, ова е голем шок, што ние добивме 6 месечна суспензија, но сите ние суспендирани играчи се надеваме дека покрај овој притисок што го правиме и овие напори, дека ќе има бенефит на крајот, дека ФФМ ќе ни излезе во пресред. Ако сме веќе кај суспензиите и штрајкот, целата сага околу штрајкот започна при крајот на ноември. Поради тоа што, значи, фудбалскиот клуб Металург на нас играчите ни немаше исплатено 4 плати. Е сега, значи, ние бевме млада и неискусна екипа и немавме таква храброст, значи, да тргнеме во еден ваков голем штрајк како што направивме, да ги браниме фудбалските права, да си ги бараме пред се своите права. Тоа најмногу најголем иницијатор за тоа беше нашиот тренер, кој моментално е се уште во Металург, Алексо Мацков. Значи, Алексо Мацков прво нас 2 недели соред ни кажуваше како
треба значи да се бориме за нашите права, како треба да ги браниме фудбалските права, дека тој во неговата долга кариера до сега нема значи начекано такви наивни момци како ние, такви мирни момци кои не знаат да се борат за своите права. Баш од Алекс Умацков, значи добивме што викаат луѓето нож во грб, значи кога имавме состаноци со стручниот штаб, значи ова се случи сето на крајот на 3-4 утакмици до првата полусезона, при крајот на ноември. Алекс Умацков, токму тој човек го потпиша документот дека ние не сме присуствувале на тренинзите на фудбалскиот клуб на Металург, а ние значи се додека не ги предадовме документите во федерацијата, значи ние имаме и видео доказ за тоа. Значи јас сакам јавно да го покажам пред телевизијата и во јавноста. Значи на секој тренинг една недела значи таа процедура беше додека штрекувавме. Значи ние бевме присутни на тие тренинзи, но не трениравме поради фудбалскиот клуб Металург не ги исполнуваше правата спрема нас. Да, тоа не е спорно дека фудбалскиот клуб Металург не ги исполнил финансиските права, но господин Панов, еве на ваша реакција да речам на овие две изјави на Дарко Илиевски и Давар Залески. Да, морам да кажам дека не беше тоа дека за љубов, нека им беше спомнато во најкраток можен рок дека финансиски ќе се... Да, кажа на почетокот и Дарко Илиевски. И ние го направите. Да. Направите тоа после 10 дена, 10 15 дена, во рок на 1 месец, две плати се исплатија. Значи, така да не беше тоа дека од љубов, него едноставно и логично е. Ако ние, да речеме, поминуваме заедно, тоа се деца наши, и ако ние поминуваме ни сите фази заедно, и кога клубот беше, мислам, вака, финансиски среден, логично е да побараме помош заедно сега, затоа што на крај крај може тој клуб се спонзорира од еден систем кој практично сите проблеми што се на системот се пренесуваат и во клубот. И ние очекуваме дека и ќе се има разбирање, затоа што Металург, пак ја спомнам, уназад со години, беше еден од најдобрите организирани клубо и сега е поставен, со исклучок што се деси до овај период, да, ние имаме сериозни проблеми. Златко, дали играчите, еве, кога е во прашање федерацијата, правилата, статутот, дали играчите на време се жалеле, дали има жалби од играчите, дали се поднесени на време документи за раскид на договори и слично? Парадоксално за играчите е тоа што постапката е покрената пред фудбалерите да покренат договор на раскин на штета на клубот. Дисциплинската постапка во Металург. Казната од клубот е изречена пред договорите да бидат раскинати. Во овој случај, второстепената комисија за фудбалската федерација на Македонија може само да ја потврди одлуката на дисциплинската комисија на Металург за суспензија на седумте фудбалери. Во услови кога играчите имале чиста ситуација да побараат раскин на клубот на штета, тоа не го направи. И од тоа не добиле помош од никого. Ниту од синдикатот, ниту го прочитале тоа што го подпишале. Ниту од федерација. Не е точно. Не е точно. Под никого федерацијата, не е само федерацијата е во случајот кога е покрената постапката од Металург. Ако веќе зборуваме за тоа кој треба да им укаже на тоа што го подпишале, веројатно правното лице во вашиот субјект. Да се наврата субјект. На поведот, очигледно дека нема разбирате што зборувам. Ние бевме известени после суспензијата. Играчите не се наши членови. Не знам дали треба да ви нацртам, значи јас три пати потенцирав, ви упорно нешто цела вина префелдерен синдикат, ми ги да ви кажам дека. Не ја префелдерен вината на синдикат. Значи, ние бевме известени после суспензијата. Е, ви кажувам по четврти пат. Значи, не се можеле да ги известите, да ни се јавиа нас пред да побарачат. Добро, Панче, во тие фудбалски кулуари се говори, се знае на крајот од краиштата, имаш и по медиумите дека има штрајк во Металург. Дали не е тоа доволен сигнал за вас како момент, синдикат? Во првиот момент, кога прочита во македонски спорт дека има штрајк, без оглед што не се они членови. И ми реков, секој што сака нека ми се обрати, ќе помогне. Значи, играчите ми се обратија, Марија Сведор, од кога ги довеле суспензиите. Значи, Мисе јави ми кажа денеска добиваме решение. Потврдени су. Они да, они беа како ве прашувам вас по комисија за жалби. Ве прашувам вас во кој случај вие би постапиле? На кој начин вие би постапиле во да сте на да сте во ваша страна? Да. Таков одговор не можам да ви дадам.
Значи имаме црно-бела ситуација. Имаме црно-бела, затоа јас друго, се извинам затоа што десем, значи ние сме сепак, ајде да кажам, познаници. По прво прашањето не е на место. Суспензијата треба. Имаме црно-бела ситуација. Во ваков случај вие барате федерацијата да реагира и да ја укине суспензијата на седумта фудбалер, да го прекрши статутот. Од страна на ФК Турк, така? Сакат... Чеки, извини. Од страната на ФК Турк суспензијата, така? Изречено, спрема тие играчи. Федерација им дава раскинат договор со ФК Турк. Не гледам зошто суспензијата ви станала во тек, кога они више немаат ништо заедничко со ФК Турк. Значи, дисциплинската постапка во клубот е покрената пред поднесувањето на барањата за раскинат договор. Јасно ми е мене тоа. Казната од страна на клубот за направен дисциплински прекршок Панче Кјумбов се изрешени пред раскинувањето на договорот. Точно, точно зате. Меѓутоа, вие давате раскинат договор од страна на Металург, а суспензијата останува век. Ве да ме прашам друго нешто. Играчите немаат земено 4 месеца плата. Уште 6 месеца треба да не земат плата. Што е според вас тоа? Пак се држиме на таа сентиментална, емотивна страна. Значи, ние мораме да работиме според пропишаните акти и пропозиции. Спомну, да. Точно, точно. Ако се друго држиме, било не кажувате дека е покрената. Со тоа што била покрената на 26.11.2015. 26. ноември. А побарано е раскин. За, не. На договорот на 30. На договорот... Не, знам, ги знам да тумите, ако може, само да се дискажам, не ве прекинув. На 30.11. е побаран раскин на договорот. А одлучено е побарањето за покренување на дисциплинска постапка во ФК Металург на 14.12. и на 21.12. Управо сум? 14. декември е одлучена одлука 5 фудбалери 6 месечна суспензија и на 21. за престанатите 20. Да. Во тоа сте во право. Да. И тоа се факт. Само момент. Само момент. Ако имате разгледано одлуката, пријавата е поднесена на 26. Така? Пријавата од шефот на стручниот штаб е поднесена на 26. ноември. Точно. За недоаѓање на тренинг на 25. Но наведено е дека по пријава поднесена на 26. констатирано е дека од 29.11. до 14.12. т.е. 21.12. за преостанатите двајца е констатирано недоаѓање на тренинг и непочитување на работните обврски. Е па како по пријава поднесена на 26-ти е констатирано дека на 29-ти шефот на стручниот штаб ги пријавил дека на 29-ти за уиднина дека нема да тренираат. Мерка која што изрекува клубот. Не, тоа е пише во одлуката. Федерација на Македонија. Не, не. Кажувате сега, еве одлука се добива печаток дека федерацијата е виновна за сега, нешто тука, што видите, не може да биде видено. Тука се работи за констатација кој што не е подкрепен со никакви докази. Констатирано е. Како е констатирано? Внатре нема никакви писмени документи. Прашувате како би одлучил. Сигурно не би одлучил со највисоката можна казна. Пошто 6-месечната суспензија која што е изречена е највисока можна казна што може да изрече клуб. Или 6-месечна суспензија, или 5000 евра. Така е во дисциплинскиот правилник. Тоа е одлука на клуба. Така. Се извинувам, вие сте ко федерација сте ја разгледувале таа одлука. Тоа е одлука на жалба, клубот. Така, но тоа е одлука на клубот. Се извинувам. А по член 3, кај што се гледаат критериумите од правилникот, не пишува ли дека треба да се разгледаат и околностите кои што се и отежителни и олеснителни? Факт е дека децата не тренирали. Не само они, пак ја напоменам сите играчи. Факт е. Тоа значи дека го прекршиле договорот кој што го подпишале со други зборови. Причините од кои што не тренирале. Пишуе, ќе се казни играчот или субјектот, не е битно кој, во правилникот, земјаќи ги во предвид и околностите кои што довеле до прекршокот. Како се земени во предвид? Која штета ја претрпел, се извинувам, Металург со еден ден нетренирање на сите играчи, а после тоа се 7 играчи таргетирани? Тука, пак, значи, испаја дека по овој критериум, се извинувам, по овој критериум, дека само отежителните околности се... И, тогаш максимално испочитува Металург. Пошто само отежителни околности на страна на играчите се ценете. Не е така. Не е еден тренинг. Металург настапи со Хоризонт турнирот со кадети. Чуваш? Со кадети. Не ме разбирате. Каков еден тренинг? Тоа е 4 дена пре утакмицата, ненајавено, бойкот, без никакви шанса да преговараме, а да ја одиграме, да ја одиграме утакмиците, за тоа што јасно и децено беше кажано дека воден време спирот пари кистина. Ние игравме со кадети. Не еден тренинг.
Три утакмици одиграме со деца од 17 до 18. Поно зашто вината барате играчите? 4 месеци без не, плати. Вака, вака. Вие што чекате да играте играчи, да играте играчи без плати? Стварно мене не ми јасно вашата презентација. Вака ти кажам. Зошто играчите не присуствуваат на тренинг? Тоа одлучува ако биле се уште членови на клубот, јас мислам дека е така иако јас моето фудбалско познавање е далеко од Не, не, борете и право. Далеко добро. Тоа одлучува клубот кои играчи ќе настапуваат. Клубот треба да ги извести, клубот составува, мислам, листа на играчи кои што ќе бидат. Не тренира, не доаѓа, децидно не доаѓа или ќе давате пари не играме. Децата не го викаат тоа. Они не го викаат, јас ќе го кажам сега. Добро, децата имаат и слики и клипови како доаѓа на тренинг. А за седум сабајле викаат на тренинг. Немало никој за тоа. Да, изјава дека биле повикани на тренинг во седум сабајле. Точно е тоа. А утакмица имала во истиот клуб 12 часот. Знаете дали тоа го има во жалбената постапка на фудбалерите? А јас ќе ви кажам како е жалбената постапка го има жалбата. Не, водевме и тоа не може. Ние се водиме, јас сум ангажиран во Не, јас би рекол што друга панче. Одиме да не мислам дека овде ка... Шо навеле децата ништо тоа не ни пошли. Овде ништо не е спорно. Одлуката апсолутно не е спорна за нас, за клубот. И јас би рекол малко другше вие као синдикат треба дискутирате. Затоа што вие априори се ставате, како да кажам, против клубовите. Сега зборувам за Металурка, утре за други. Добро, тоа е ваше размислење. Тој мое размислење. Јас цел живот се расправам со синдикат. Јас сум стопанственик бил, не сум цел живот. Синдикатите стално на секаде биле вклучени во процесите. Не е ваше оправдување сега дискутираме кој е крив, а вие не сте биле вклучени во процесите. Почетува. А дискутираме за нешто што треба да кажеме дали сме ние во право или не си. Господа, сте требале да бидете вклучени. Кој ќе за овој состанок сте требале да дојдете овде. Сте имали право, да, поред професионалните као вие сте синдикат, ама за жал, и ваша изјава има, да ве консултирале вас, нема да направи одредни грешки во медија. Јас го кажав тоа и тука така јавно. Ама онда, зошто дискутираме за нешто кој не сме равноправни? А во кој смисла не сме равноправни? Па вие не сте биле вклучени во процесите, што да ви кажам. Сега, и сега како јас Значи, ние се вклучени во момент кога водиме да се разбија. Акцентот го ставате на синдикатот и играјите, не. Ние не сме да едне тука за синдикатот. Само тоа визија. Ако се во право, ајде да најдеме решение. Не, решение. Зошто Металург не укине суспензијата? Да испане голем клуб. Затоа што не, не, не. Голем мал клуб нема тука. Има еден дупан. Значи тоа е голем гест? Не, не, не. Голем гест што значи тоа? Зошто играчите ако вака со голема не се ја завршија оврската како што треба и ние како голем клуб, они големи играчи да се договориме и поштено. Ние сега се вртиме во круг. Они се извршуваат задачата, четири се извршувале задачата. Значи бране тука работи во телевизијата, зема плата за тоа. Мислам не се повторува. Значи се повторуваме дека работи вими дека не извршува доволно. 4 месеци тренирале без пари. Се во ред. Значи не е во ред. Јас имам 9 деца од тоа живеам. Не е во ред ништо. Клубот не давал пари. Ама зошто барате од нас? Како за вас тоа е во ред некој да не земе 4 месеци? Јас не разбирам. Чека да ви кажам. Сосема се во право и они право да го искористи и го добија. Ако се во право, зошто се суспендирани? Еве зашто. Затоа што практично, без да најдат разбирање со клубот, без едноставно да се даде можност за договор, бидејќи 10 дена било прашање, што ви кажува на вас, ако да речеме, за 10 дена се добија додени средства, клубот запаѓа во една резултатска криза уште поголема, спонзорите кои доаѓаат овдека, дигат раци, само ви кажу за пример, 6 месеци преговаравме со една многу сериозна италијанска компанија која требаше да влезе како Одлегуваме веќе во врагот на клубот што не зошто не е голем клубот се има и причини и последици. Кај што требаше да влезе поврзан со бизнисот, да влезе како втор спонзор од нашиот спонзор. И преку таа компанија ние во најголемата немаштија кој беше Ангелов го носиме во Италија наш трошок да му направиме можности за дил. Со тоа сигурно еден да се премостат затоа што отприлика требаше да пројде, но за жал не пројде. Значи, клубот не беше во тоа дека он беше против ова, против играчите, него клубот бараше решение и ние барапе една подршка, затоа што на крај крајва сите средства што доаѓаат од спонзорите, јас да ви кажам сега, како ние ќе се обратиме се на спонзорите да помогнат на клубот? Објаснете, па немојте сега сега. Господине Панев, тоа треба да мислите, значи пред да не гледате плата. Ама вие треба да мислите за нив. Ама јас сега мислам, откако ми контактира, мислиме за нив. Ми кажувам дека... И да касти, бе, ние сме криви. Што не знам ли гледа, значи, моја бе дотера на таа страна, од вас и од Злате, не е проблем, ние сме криви. Кажете ми... Јас само барам дека... Цело време се става на синдикат, што не им помогнал на... Не, не, еме, ние сме криви, што не играчите не знаме што. Вие сте виновни зато што не знаете какви обврски има договори. Тоа што не се виновни, а вие од Федерација сте многу исправни, што е професија.
ма ако не го знаете ова, ќе знаете зошто не сме, зошто сме потврдили со сензија. Знаете, прво кажуваш нешто, дали знам ли вакви договорим потпишано 10 во живот. Вие сте учествувале. Ти запознав пред 2 години, значи дечко, сега правиме мовет за фудбал, значи ја вие потпишано 10 договори. Значи ти ми кажуваш нешто, значи сега има правила, вие го знаете договорот кој што го знаеме договорот. Ние го знаеме. Дека не го знаете зашто барате одговор на прашањето зошто ПФМ е донела таа одлука. Извинеме се. Јас се сатот кажав. Играчите сме сад вина за тоа што покренале штрајк, не го најавиле, тоа е точно, го нарушил гледот на клубот. Јас му кажав тоа водат. Тоа е на сите не е тотално јасно. Добро, значи кажат, да не контактираат нас или некој федерација сигурно ќе им кажам. Вашите права се да си побарат или крај крајва да го подпишат, да го прочитале овој договор, ќе знаеле. Не искуството нивно, младоста нивна или не знам како да кажам. Некој дали што кажавте Панов може ги подбуцна од страна, тоа не да влегуваме, а доаѓа до тоа. Меѓутоа се работи за 2-3 дена нетренирање. Се работи за 4 месеца. Вие добро рековте. Сте им рекле 10 дена рок. Меѓутоа, кој ќе им гарантира нив кој 4 месеца да уште 10 дена? Значи ставете се во нивна кожа, ве молам. Значи ставете се во нивна кожа. Знаеш што ќе значи што фудбалот е скап. Само те кажам. Јас сум бил фудбалер, сум бил тренер, сум бил мислам стопанственик. Сите фази сум ги поминал. Боље него тебе. Одма ти кажам. Значи нормално искуство да се носи. Јас сум бил во ситуација да едноставно како фудбалер не се давале доволно пари и стално, за жал, македонскиот фудбал и понатаму ќе се случува такви работи, но со едно разбирање, во такви ситуации треба да ги прегрмиме овие тешки моменти. Сите сме за тоа тука. Е, така. Значи, ја амблок, таква група, начин, прво не, ни ние као раководство, со целото почитување, точно тоа за тие 4 месеца на земјална плата, но тие момчиња уназад, да речеме, година, две, три, биле најдобро платени фудбалери во Македонија. Тоа за тоа се тренирале, се работале, се потпишале договори, едно прашање е спорно што вие реагиравте до FIFPro и ми објаснивте целата ситуација, дека FIFPro знае целата ситуација, да, дали е се запознаени со процедурата, дали е запазена, дали конкретно да дошло дека играчите се имаат вина, значи тоа е констатирано горе за тоа што покренале штајк, меѓутоа нормално не известиле институции, не јавиле во клубот. Меѓутоа, како да кажам, FIFPro се чудени видени затоа што од една страна играчите се суспендирани, од друга страна добиваат раскинат договор и автоматски во цела Европа со самото раскинување на договорот суспендирање треба би укинат. Затоа што ти играчи се суспендирани од ФК Металург, не се суспендирани од ФК Вардар, ФК Работнички, од Фудбалска федерација. Според самото тоа, со самото раскинување на договорот, играчите треба да добиваат слободни пари. А можеби во овој случај да не добие раскинат договор, немаше да биде оваква фама да се деси. Затоа дали процедурално еве и по процедура и по се ова вие го нарекувате победа. Како велите, она што го ветивме го исполнивме. Каква победа? Борбата продолжува. Да. Дописот пратен од ваша страна. Не допис, бев лично да вам повика на FIFPro. Да. И со ова се удирате во гради, не барете Посман, втор дел. Затоа што по овој допис е јасно дека вие целата ситуација не ја познавате. Него познавате дисциплинскиот правилник на Фудбалската федерација на Македонија и стандардизираниот договор кој што го имаат подпишано фудбалерите на Металург. Добро. И ги доведувате и во заблуда очигледно и луѓето од FIFPro. Да, ги лажевме ние само дека играчите земале плата 4 месеци. Можеби сте имале добра намера, најдобра намера. Значи не очигледно вашата намера веќе е да го напаѓате синдикатот, меѓутоа нема да ви успее. Не е точно. Значи се гледа, а сам добро, нема проблем. Продолжи, извинете. Ако ние сме ги лажеме, многу лесно може тоа се прописува. Само велам, не може да се. Јас само велам дека ако сакавте вие да им помогнете на прав начин, вие ќе ги контактиравте многу порано од 18 февруари. Да кажам 6 и му кажавте на проблемите со кои може да се соочат. Знаете дека беа во Фудбалска федерација на Македонија родителите на децата повикани од страна на господата како што велите од после тоа ни кажав, да. После тоа откако ја ви кажав, значи јас не знам. Нема после. Е вие се држите за едно нешто што ќе кажам 6 пат. Не постои после. Случајот е завршен. Завршен е случајот за вас затоа што сакате, ајде да кажам, 7 млади животи да останат на патот, да немаат кариера. Кажете во јасни ми ова. Не, зошто тие 7 од тие 7 играчи, четворица се веќе во странство, имаат право да играат во странство? Затоа што Фудбалска федерација на Македонија прекинува дозволи да се искажува. Фудбалска федерација на Македонија им го дозволи правото да имаат можност да настане во странство. Нека продолжи Панче, се извинувам. Ако дописот беше правен пратен во FIFA, тие фудбалери ќе нема можност ниту за интернационална кариера. Па добар пример им даваме на младите понатаму дека ама не смеат очеку... да ги бараат своите пара, права затоа што ги обиат со ама очекува, ама видете, фудбалерите очекуваат дека како синдикати тоа мора да го знаат. Добар пример, 4 месеца не плаќа. Кажав, ние сме криви затоа што не земале плати и суспендирани во право. Ама најлесно е. Ние преземаме кривица. Кажете ни како да ги спасиме децата.
Кажете ми, вие како федерација, како институција која што под ваша капа се сите тие дисциплинската и постапка е покрената од Металург, единствен начин да заврши позитивно за децата, исто преку фудбалскиот клуб Металург. Играчи више не се членови на Металург. Да, тие се под дисциплинска санкција која што е покрената од Злате Металург. Вака се, вие сакате да ми кажете мене на иницијатива на Металург и кој е добитник во оваа ситуација, баш убаво сега го кажа. Значи, децата повеќе не се членови на Металург, повеќе ги нема играчите. Играчите немаат право да играат, нити Металург има играчи, нити играчите имаат кариера. Кој е добитник? Не. Кој е добитник по ваше тоа? Кој бараше добитник? Кој бараше пораз? Само може ли по ваше кој е добитник во оваа ситуација? За каков добитник зборуваме? Или сите се губитници? За каков добитник зборуваме, кажете? Па не, за каков добитник? Велите дека сите процедури се истерани по правилникот. Правила и акти на ФФМ усогласени со ФИФА и УЕФА. Четворица репрезентативци им е дозволено да играат за репрезентација, не смеат да тренираат. Како? Како ќе настапуваат за репрезентација? Тренираат на мало, може би, ќе се организираат. Добро, федерацијата дозволи, колку што знаеме, федерацијата со санкцијата им е дозволено да настапуваат за репрезентација. На кој начин вие донесувате одлука? Јас одлуки не носам. На кој начин вие донесувате било каква одлука кога е во прашање, е вако случај, друг, трет, адвокатите? Разбазана факти, разбазана аргументи, докази, точно. Жалби. Знаете колку од фудбалерите поднесаа жалби? Знаете колку фудбалери не се известени? Има фудбалери неизвестени во случај. А колку фудбалери не се известени, тоа веќе тоа е истакнато во жалбите. За каква селекција сега зборуваме? Значи во документите стои дека некои играчи не се известени. Од чија страна не се известени? И од клубот, и од федерација. Значи јас можам да тврдам, вие во федерација секогаш може да... Не сите, значи, има доказ за неуспешна достава. Проблем со адресите. Затоа и беше барано не за сите одредени играчи да имаат можност само да дадат своја изјава во врска со настанот. Колку што јас сум запознан, еден од играчите не го добил дописот од Металург, пратен по пошта. Да, по пошта. Конкретно се поделени во три групи, во три решенија. Играчите за, се извинувам, одлуката за Суангелов, само момент, Ангелов, Ристовски Филип, Италиски Давор и самите нема дадено изјави. Преостанатата група, каде што се Јефтовски, Сапанче можеме помнеме, Тантуровски и Илиевски имаат ангажиран адвокат и преку него има дадено писмена изјава. Предоставам, не сте вие. Не. Значи, адвокат, не знам, не е наведено името, немам потреба да го прозиваме, бидејќи ни самото име не му е наведено, како не е битно, преку полномочник има дадено писмена изјава. Преостанативе тројца, првите, се извинувам, кои што ви кажав, ги немаат воопшто дадено своите изјави. Значи, во врска со настанот. А и во самиот правилник пишува дека оној кој што нема да даде изјава не може да биде изречена санкција. Панче, добро, зошто да речеме синдикатот, еве, по оваа дебата овде, јас имам барем впечаток, може би не е исправен, се лутите на федерацијата, например. Значи, јас никога не кажа се лутите на федерацијата. Значи, јас доби впечаток таков дека федерацијата ги потврди ова е... И во, не знам, јас вчера со Златар Теренски разговор вика, што имате против федерација, значи, како први основно. Значи, наша главна цел е соработуваме и со федерација, и со клубовите. Секако, меѓутоа се добива во јавноста впечаток дека федерацијата има... Потврдува федерација. Не ја потврдувам јас или Метлур. Пак се враќаме на затоа што актите на прописите кои мора да се почитуваат. Се почитуваат, нема од тоа остатки. Во друг случај би предизвикале домино ефект. Знаете колку фудбалери на еден клуб од Западна Македонија нема добиено плата? Дали знаете? Вие сте синдикат. Не знам за кој клуб зборувате. Дали знаете дека некој клуб од Македонија од прва лига има проблем со 5 исплатени плати? До мене таква нешто не стигна да го изестување. Па како вие очекувате кога ќе има проблем тогаш да реагирате, од кога ќе се донесе суспензијата? Јас не знам дали играчите да земат пари, јас нивните тековни сметки ги немам. Добро, треба и реакција и од играчите. Значи реакција мора да ми се јави некој, мене брано ми се и до ова емисија, значи, ме разбирате, јас не можам да одам од играчите и земали плата месецов или не земам. Знаете, широко бевте прифатени кога ја најавивте иницијативата дека ќе формирате синдикат на фудбалери. Знаете дека имавте и поддршката од фудбалската федерација на Македонија и со професионалните договори и со минималната плата која што е многу повисока од просечната минимална во Македонија. За тие моменти се согласивме и ги подигнавте рацете.
И сега се доведуваме во ситуација кога ние мораме да донесуваме одлуки според прописите и актите, да се браниме на невозможен начин. Затоа што вие прстот го вперувате кон Фудбалска федерација на Македонија, директно посочувајќи господа од ФФМ, имате ли ум? Сакам да ме прашам, кој го води нашиот фудбал? Кој го води нашиот фудбал? Клубовите или федерација? Кој го води нашиот фудбал? Треба да ги почитува федерација. Точно. Законски пропишаните обврски. Треба ли федерација да ги почитува своите фудбалери кои членови таму? Во случајов не се почитувани играчите и репрезентативци. Значи да не се лажем. Играчите прво имаат потпишано договор кој треба точно да го почитуваат со клубот. И клубот треба почитува. Федерацијата треба да реагира ако клубот понесува. Точно, сега друго ја прашам нешто. До федерацијата или играчите? Точно, има ли казна за клубот кој не ги плаќа своите играчи во федерација во правилникот? Ама јас ве прашам сега одговор. Мислам дека овие работи за вас треба да бидат познати, треба да ги знаете. Значи, јас ве прашам дали вие ги знаете, дали има правилник за клубот? Посебно што засилени дојдовте во студија. Не ве разбирам како ми се засилен, значи засилен доаѓаш ти, напаѓаш синдикатот, значи јас не знам зошто тазен. Јас доав со отворени карти да зборуваме, да решиме проблемот. Јас ве прашав, не ми одговори да го изменитат. Зошто ФКМ Труп не е казнен затоа што не ги плаќа? Како не е казнен? 9 играчи добија раскид на договор на штета на клубот. Најголемата санкција што може да се изрече за клуб. Се работи за фудбал, чекам ти си залутен фудбал. Најголемата санкција што може да ја добие клубот, ја изрече ФФМ, пак според фактичката ситуација. Не, тоа е санкција. 9 фудбалери да добијат раски на договор, 4 репрезентативци. Апсолутно. Ние работиме според правила и прописи. Тоа е казна за клубот. Тоа е најголемата. Најголема казна за клубот. Три пати повторувам. Панчев да ти кажам. 4 репрезентативци. Да дозволиме господинот Панов. Извинете ме, ве прекинав. Прекинав малку дискусијата, морам да кажам, така излезе малку од контрол. Немете ли колку изгуби слово? А мене ми јасно тоа. Нема се, значи поголема казна има 150.000 50.000 евра беше, мислам, трансфер што треба да направиме со ова. Значи, само цифри не интересира, тоа се ваша интерна работа, значи сака да ги каже, не, се едно. Со Филип исто така преговори имаше за нешто повисока. Евтовски, еден од нај репрезентативните млади фудбалери, отиде без пари. Кјумбев, тоа е капитал кој ме луѓе плати. А зошто се дозволи тука да го збори? Не, ние не викаме дека за тоа не се плати. Ама никој не е крив, не се играчите криви за тоа. Не. Се извинувам, значи не се играчите криви. Ние дел од тие играчи, ние ги дадовме платите и ги повикавме, затоа им се јавува на по телефон, момци, е дел од тоа почнуваме да исплаќаме. Не ќе да се врати. Зошто ќе бев? Значи мора да сфатиме господине Панов дека во Македонија фудбалот се игра пред се за навивачи, потоа за играчи, за клубови. Значи, само дозволи да ви кажам. Значи, играчите, тие се работници, тие се професионалци, тие работат, тоа живеат. Значи, 4 месеца да не земете плата. Евана, не ви ја прашува вас дали имате плата за мене. Затоа е клубот казнет. Бране, те молам, ме прекинува цело време. Значи, те молам. Значи Евана не ја прашува вас дали имате плата или земам друг. Неспорно Кјумбев тоа. Ама ако е за вас тоа неспорно, не знам што е спорно со цел. Значи се работи за значи да не знаеш, играме со судбини, човек. Не. Значи децата 10 месеца сега ќе немаат плата. Они нема да имаат. Како ќе имаат? Зошто? Они после 5 години инвестирање на клубот во нив, добро? Не најдоа за сходно или вие како синдикат кој сега ги штитите? Добро. Вика дека не сте биле, затоа не може да ви се обратам така, затоа што не сте биле. Слободно, значи не, ама, не дискутираме ко... Не, така оти видите, во принцип, синдикатот, гледате, сега преговарат рударите со владата, со... синдикатот во клучни моменти се вклучува као медијатор, да тоа едноставно, или па трето лице, као медијатор, за да може тие две страни да ги донесе до некој преговарач. Во вашиот клуб тоа беше невозможно, не примивте преговори. Не, значи, како да ви кажам сега. Они да речеме, амблок, немаше простор за бидејќи се тргна амблок и утре во штампа излегуваат, пазите да ја кажам, многу е непријатно. Многу е непријатно. Тоа се сложивме сите. Не. Видите се сега, се се сложуваме ние на штета. Дека е нарушен угледот, се сложивме во тоа. Да, ние го сеќаме сега, па и прелазниот рок, сето тоа клубот го плаќа многу скапо. Спонзорот исто така, јас сум стварно дилеми дали ќе продолжам, како ќе продолжам ја така, затоа што вика, ако веќе после толку инвестирање, средства на ваков начин, сето тоа се афирмира. Се доаѓа прашање, поготово и покрај целата таа желба за обштествено одговорно работење да се инвестира во нашето друштво, пак ќе кажам, тоа е една сериозна инвестиција која е повеќе од фудбалер. Ние градиме луѓе, ние правиме момчиња. Од тие може би ќе скршат лево десно, ние од тие 250, реков 10 дали ќе бидат, 240 гледам да сме граѓани на Македонија.
Тоа е бенефитот што го прави. Секоја чест за тоа. Сите го поздравуваме тоа. Меѓутоа, ви кажав, играчите сега, тоа живеат. Види, да, не, точно е тоа дека играчите тоа живеат. Значи, да не се лажеме се. Но ние играчите, види, точно е тоа. Ние не ги оставаме до крај. Не, и по закона работите ние немаме тука што да дискутираме. Јас тоа ја прифаќам. Но генерално се што настана, како настане и сега како се продолжава, мене ме изненадува што не сакам да извлечеме поука дека и да влеземе во една, како ви кажам, една по-реална состојба. Поуката е извлечена, јас им кажав и на самите играчи. Значи кривицата е делумна и ваша. Затоа што потпишувате нешто што не знаете што пишува натре. Значи прочитате го договорот, значи. Пишува тоа и тоа. Значи одите во штрајк. Не најавен? Да. Значи јас тоа кажав и на старт на емисијата, во сите мои изјави го имам кажано тоа. Меѓутоа, во предвид мора да се земе нивната младост, нивниот допринос во македонска репрезентација, значи четворица од нив се репрезентативци, значи да не се лажеме, од тие деца утре, според мене Јефтовски Османовте треба да биде стандарден репрезентативец. Крај клубот тука. Ако чеки сега, ама прашам крај клубот. Ама до слушајте ме. Меѓутоа, клубот е виновен затоа што ги испуштил сами играчите. Ама не се виновен што направија така. Ама ако мислите дека некој треба да работи за без пари во било каде, види, најмалку нема више што да дискутираме. Најмалку фалерите работеле без пари во Металург. Ама е веќе 3 месеци плата не знам, мислам сега да не се лажеме се. Ама за да ги пратите. Господине Панов, значи ако вие дома не онесе 4 месеци плата на жената и децата, мислам. Чубев. Нема што да дискутираме. Тоа е социјалниот дел, не се зборуваме про тоа. Правиме овој играч што тоа живеат, други извори приходи нема. Ние исто губиме во тие играчи што така заминува затоа што многу јаме инвестирано средства. Ама грешката е во вас, господине. Некој кој го наш грешката, исто е грешка на начин што го направи они тоа. Према тоа грешката, они грешка, ние грешка, секој се носи последиците. Значи видете, значи за се имало решение. Да. Сте можеле да ги викнете еден по значи тоа. Вие кажавте вашата, меѓутоа играчите кажаа друго. Вие сте им рекле, цитирам, играчите што ми кажа. Господин Панов не рече на кого му се игри, на кој не нека се оди, ева вратата. Не знам дали е вистина. Тоа ми го кажа играчите. Јас им рекол да се стрпат. Играчите рекле чим, но отворено се кажа. Кажав е од играчите, значи јас не сум присуствувал. Јас само ги цитирам. Не, така ми рекол јас како му реков, кој е спремен да продолжиме. Ние сме на да го решиме проблемот финансиски и го решиме. Да, ама која е нивната гаранција? На пасите биле 4 месеца. Значи едни копачки за да играат играчот се 200-300 евра. Не, ако одиме понатаму, јас ти кажам, ако е не веруваат во нас, зошто ние сега да ни излеземе пресвет? Ама очигледно сте изгубиле довербата. Не, ами ние си ама довербата е взаимно изгубена. Взаимно, очигледно. Е, зошто ние ние сега убаво вели Штипанче што да се направи за Златко му топката е во рацијата. Се проблемот, овие деца да не висат. Значи еве јавно, значи во нивните раце. Ако сакаме ние за доброто на Македонија, доброто на претседна на фудбалска репрезентација на Македонија, значи топката е во рацете на фудбал. Многу едноставно. Разбирам дека угледот ви наруши. Јас ќе ги замолам еве лично пред целаност, децата да ви се извинат на ФК Метлург. Меѓутоа дајве молам да укинеме суспензијата. Да да ги спасиме деца. Се работи за репрезентативци потенцијално. Виде што е. Слушате ќе ме. Ако така се направи сите клубови во Македонија, честни изузетци може, 2-3, со финансите клубот. Нема да има... Нема не од сега, тоа трае веќе по-долго време. Јасно. Ако фудбалерите не се спремни во таква ситуација, заедно со клубот да ги премостат тие проблеми, тоа ќе има домино ефект во пет клуба ќе се деси иста ситуација. Златко е сосема во право, а нема да има клуба. Не, Златко го кажа прест. Секој играч има право да се повраќа на договор. Не, не, јас се слагам. Значи, тука слага. Немаме постапки од тоа. Али, видете, са, вие барате исклучок за Металург, бидејќи бил во тешка ситуација, исклучокот не важи за фудбалерите. Значи, ако Металург бил може клубовите обарат имал, требало да имаат играчите разбирање за него, тогаш и Металург треба да има разбирање за играчите. Посебно за младите играчи кои што не зависи само еднината Металург, туку зависи еднината на репрезентацијата. Може би, во еднина. Значи, ако треба да имаме разбирање, тогаш треба да имаме разбирање за двете страни. Пошто не е тогаш, каде? не е спогодба која едната страна го издаче по дебелиот крај. Каде разбирање тоа да Металург излезе искаже добра волја, каде интерес на Метлург да искаже сега таа добра волја, кој ќе искаже? Каде интерес на Метлург деца да не играат? Не, види, што него направи така. Нема да играат они понатаму фудбал. Тоа е проблем кој он треба да мисла пред тоа. Ама и проблем вашо треба да ви пред тоа да ги платите на време играчите. Еве ги последиците. Они не мислеа, овие се последиците и ќе продолжиме така. Добро. Ќе продолжиме така. Затоа што ваше мислење, јас кажав и официјално кажувам дека на ова нема да остане. Јас ќе организирам состаноци со капитените на екипите, сакам да разговараме, значи до сега, значи тоа не го напоменав, од сите прволигашки клубови освен Метлург и Шкендија уште не е доставен дописот, имаме потписи од сите фудбалери во знак на поддршка на сопствените играчи. Значи сите играчи од првата македонска лига застануваат зад играчите, солидарност, што е норма, утре можеме да се случи на секој од нив. Значи сакам да кажам дека јавноста гледа со други очи. И добро кажа Преска Злати.
од не сакајќи топката се префрли во федерација. Значи цела вина. Јутоа види, значи јас си старт кажав. Значи кривицата е заедно, сите имаме кривица, не се лажем. И фудбалерите и клубот, значи сите имаме некој прво и основно, значи па ќе кажам, ако сме тука заедно за интерес за спортот, да ја најме решение. Ако одиме сега ни над зошто вака, значи тоа не, нема. Не се работи значи, Зинат Кјумбев. Не, добро, лошо е Зинат, само кажам не за не се работи Зинат. За... се работи затоа што сигурно, јас ќе ви кажам, се тоа исто има рефлексија негативно околу спонзорирањето на фудбалскиот клуб. Кој ќе плати тоа сега? Ама се врти затоа што се вртиме во клуб Зборни на Губи најмногу. Губати децата, најмногу губи децата, значи да не се лажеме. Губат децата. Се сложуваме се, значи нема сега заедно да. Значи најмногу губат децата и губи федерација што е фрлена црна драмка на нив. Ма федерација воопшто не е тука во игра, да, ама јавноста е со друго мнение. Ако некоја брифира јавноста, значи не брифира, значи нели, одговорна е федерацијата за сите субјекти, за клубови, за значи тоа е. Видиш што е, федерацијата донесе одлука по мене во двата. Во првиот случај не е на се исто што толку фудбалери замина со раскинат договорот. Многу тврди фе, норма. Да. Од друга страна... Цел костур на тимот. Од друга страна, федерацијата го заштити прописот. Едноставно, со втората одлука, де факто, разоснова на законот за работни односи, она донесе одлука како што треба да донесе. Разоснова на тоа да секој да води сметка дека во иднина мора да се почитуваат процедурите, постапките и во таа фаза. Не може да биде тука без законие. Кој како сака така се однесе. Точно. И точно тоа е, добро. Тоа е бенефитот од ова сала. Добро кажавте, лош пример дали деца. Меѓутоа, каков пример дадовте ви како клуб? Не, ние не дадовме пример. Ние едноставно се заштитавме. Зашто? Јас да ви кажам. Ние викате, зошто, како рековте, 4 деца, 5-6, не се суспендирани, така? Селективност има во самите суспензии. Селективност, да. Затоа што, оние што беа пуштени, прво на тие им се куваа договорот на 31, на овој, како се кажа, Бојан, имаш ли? Добро, не е битно. Второ, од тие тројца им беше најавено дека не рачунаме на нив. И овие дечиња, што ги суспендираме, ние сакаме да ги задржиме. И ние по взимањето, по добивање на финансиски средства, ние практично им се јавувавме дека е, ние почнавме и најдовме средства, значи дел од долговите ќе ги... Чиме ги... може да ги задржите, ги суспендиравте. Да. Они, не, во секој случај им рекуваме дека не можете ви така лесно заминете, со време дека направите процедурални грешки, и значи не беше тоа дека ние не сакаме ние да ги задржиме. Зошто они, него они што беше, во искористија моментот, под помогнато од надворешни луѓе кои сега е моментот без обештетување да замените од клубот и клубот да ги изгуби тие пари вложени тој капитал 5-6 години репрезентација, добро рековте, и они поминаа преку тоа, го направија што го направија. И сега вие барате од клубот, клубот сето тоа го знае, да им излезе во сусрет затоа што биле млади, талентовани и идни репрезентација. Зошто не ги прашувате момчињата кои сте тие што ги наведе на тоа? Али заборавате испровоцирани. Со 4 месеци не примена плата. Зборуваме заборави што јас не можам да ја одговорам во нив име. Не, сакам да ви кажа. И не единствени. Затоа што вие не одите по тој пат, да речеме, чекате ме момчиња, кој вас ме водеше на начинот како што го направи. За мене доволно тоа што не земале плата 4 месеци. Не ми интересира кој ги води. Правото го искористиле. Го искористиле правото, значи тоа е веќе. Ако они го искористиле правото, Кумбе, и Џунгел. Ако они ги испочитувале своите обврски спрема клубот, а истото не биле платени. Добро. Они клубот максимално го испочитувале своите обврски. И го искористиле правото. И го искористиле правото. Кое право? Раскинат договор. Да, меѓутоа господине Панов, да бидеме реални, вие стоеле на карта да добијат суспензија, да не добијат раскинат договор. Да бидеме реални. Вие стоеле како клуб на цаа карта. Тоа вие цело време сакате да го потенцирате раскинат договор, вие и го ставите федерација како да е поклон на играчите. Тоа не е поклон, тоа е необходност. Па раскинат на договор... Ние овде зборуваме дали прописите се заокружени во целост. Дали играчите на време? Има уште едно. Значи, дали сте прави процедури се исцрпени? Да, така. Не, има уште едно. И дали играчите пред да стапат во штрајк, го најавиле штрајкот и така натака. Јасно е дека нека не е на нешто. Значи кажав дека кривица нивна тука. Значи јасно е дека губат и играчите и клубот и дека се сите губитници во оваа ситуација. Што понатаму, значи видете и во однос на правните процедури и самиот претставник на клубот и од федерација представникот се свесни дека не е едина постапка која што може во врската со правата на фудбалерите како работници во ФК Металург да се заврши во рамките на федерација. Значи има и други постапки кои што веќе се во тек за кои што не е професионално и да се зборува за истите, кои што доправо ќе следат.
и исто така и во рамките на FIFPRO, кој што не е во наша надлежност, FIFPRO е известен как, кои потези ќе ги повлече, тоа ние не знаеме и ние сме во изчекување на нивните одлуки, дали ќе биде некоја одлука објава, тоа нас не е се уште познато, бидејќи денеска само што се објави одлуката дека FIFPRO завзеде став во врска со целава ситуација. Али паралелно со оваа, мислам паралелно после оваа ситуација, нормално е, мислам дека играчите ќе си ги побараат своите права по судски нормално пат. Нормално е, тоа е секако нормално, меѓутоа баш затоа тоа го говори има правеносно да се приспите и самата правилата... дисциплинска постапка. Доколку ви е познато, да. Тоа е работен спор кој што може да се приспита. Знаете по кој основ клубот немало шанса да покрене дисциплинска постапка? Значи јас за постапки дали кои знаете, што тек треба да следуваат, не сакам да коментирам, тоа тек тие постапки допрва треба да се покренат. Не ме прашувам за едно време. Дали знаете по кој основ во овој случај Металург немало да има основ да покрене постапка и дисциплинска мерка против седумте фудбалери на Металург? По кој основ немало да има? Да, тоа е прашав. Не. Доколку ги почитувале преземените обврски од професионалниот договор и поднеле барање за раскин на договор, бидејќи били исполнети условите... Доколку си фудбалерите кои прескодно да си играат без плата, тогаш ќе било се супер. Не, доколку вие ги посоветувате... 4 месеци не плакете, 6 месеци суспендирате и наново нови играчи 4 месеци. Па така може цела сезона да се истрае. Еве го одговорот. Значи, доколку вие... или некој од вас одговор, им каже дека вие имате услови да побарате раскид на договор на штета на клубот. Добро. Пред да поднесе дисциплинска мерка добро. Клубот, од тој случај тие ќе добијале без тоа. Тоа мислам дека не е основа за санкција. Веќе едно 10 пати го утврдивме како за тоа се држи цело време. Ама тоа се факти. Ама факт е дека ви кажаме дека не сме известени после одлуката. Кој друг факт да ви го кажа? Ја и многу прашања после не ми ги одговорив, стали добро тоа. Пара не да кажам едно хипотетичко прашање. Добро. Да поднесе, мислам, со оглед тоа дека не им дадат на пари. Добро. Да се одигра поштено. Они си играт, си ги исполнуваат обврските и поднесуваат врз основа на неисплатени плати, барем за раскинат договор. И ќе го добие. И ќе го добие. А клубот, затоа што они си опочитувале обврските према договорот, доаѓале на тренинг, доаѓале на утакмици. Не добивале плата. Не добивале плати, добиват, ќе добиат раскинат договор. И клубот во тој случај нема да има аргументи да повлече суспензија, бидејќи јас да ви кажам, исто клубот ние сега бараме правен лек и тоа сите овие што настанаа штети во клубот ќе треба некој да ги сноси. Врз основа на непочитување на договорот. Тоа ќе видиме, значи тоа уште не е завршено, вие имате има ли има воља во клубот во дали има господине Панов воља во клубот едноставно е во интерес на фудбалот, на спортот, поставувам и знам дека ќе биде во штета на фудбалскиот клуб Металург да се повлече со спорот. Видите што е. Повторно Металург треба да биде страната која треба да излезе во пресвет. Повторно треба да биде затоа што... И правно. И правно, да. Треба да излезе во пресвет на фудбалерите, да изгуби 150.000 евра. Добро, но не се веќе ваши фудбалери. Нема, не се веќе наши, затоа што практично ние ги изгубивме со тоа, што реално и исправо беше така. Изгубиме 4-5 бода, затоа што заедно тие такви со деца одигравме. Значи се до тоа. Изгубиме спонзор кој требаше да влезе, да биде страховит, мислам вака, импут финансиски, заедно со спонзорот, и да ме тоа прелазне во сосема на друга димензија, она стана ситуација. И на крај изгубивме еден имидж кој сто години го градиме. За 4-те месеца, кој реално не може да ги искомпензирам финансиски. Е. И сега ние треба повторно да бидеме добра волја, социјала, на момчињата, кои сето тоа што го направија, се последици тоа што ги наброи. Тоа е сериозно. Јас да ви кажам, клубот, јас сум презентен на клубот, за клубот стоат спонзор. Сигурно дека така лесно се тоа не може да помине и таква штета не може да не биде искомпензирана. И тоа сигурно ќе биде... И те како мислам дебело што ќе кажам штетата иницијатори сте вие господине Панов како клуб затоа што 4 месеца не сте ги платили играчите. Значи можеме се вртиме во круг колку сакаме, ако играчите биле исплатени до ова немало да дојде. Значи ние секој гледаме причина да фрлиме цела кривица на нив. Не, не, јас ви кажав, значи вие сте биле фудбалер, Златко не бил, Брајан не бил. Значи јас сум бил. Извини, не знам. А јас со тоа сум живеел. Јас со тоа гледав фамилија, гледав деца.
Значи јас ако дома не носам 4 месеца плата, ако не ги платам сметките, мене ќе ми скочи струјата, ќе ми сечат водата. Слушаме добро. Значи господин Иванов, изслушайте ме, значи се работи за. Не, да не се повтараме 5 пати, ми повтараш што ќе ти кажам. Ама јас сум 30 години завршив, мислам почнав и завршив кариера во железара. Не 4, не 5 месеци. Ќуме, со фамилија сите, значи во распадот на железара ние бевме бесплатни. Па барабе заедно со менеджментот, со вработените, барабме решение. И го наоѓавме решението. И го најдовме и поминатија и дојдоа нови времења. Проблемот е овдека, момчињата, вие ги браните нив без да биете вклучени во тие пресудни моменти, момчињата беа заведени дека сега или никогаш е момент да се извлечете од договорите на Металург, за да може да заминете без обештетување. На штета на клубот, што има право. Тој момент, вие го тој е круцијалниот момент во целата оваа гужва. Они едноставно не ќе да разговарат. Па момчињата рекува до некада дека им се јавува и точно задача доби од Христо, спортскиот директор од мене, јавим се на дечињата, на тие ентија дечиња, затоа што тие се наши, нечо начунавме. Но и 4-5 деца, пред тој им бевме кажано дека вие не ги задоволите интервјуите, не сте соодветни за Металург, и ќе си барате решение. Го искористија тоа и повлекува децата, ние неавме соговорник, со сите проблеми. Ние немаме соговорник за 10 дена да го решиме проблемот. Јас тука вината гледам во самиот стручен штаб, можеби во спортскиот директор, да не дошол заеднички јазик со иначе. Вие кажувате дека нивната функција во клубот е играчите не може да слушаат за проблемите на Металург. Не. Но тука цел време ги повикуваме нив и тоа е повикуваме некој кој што не може да даде одбрана во свое име, а се да тоа гости не они биле заведени дека имале друга задна намера да се ослободат од клубот. Тоа се веќе сериозно обвинување за некој кој што не е. Тука присутен мислам дека не е убаво да не, не, даваме такви тврдења за некој што не може не, да се одбрани. Не, потврди он дека ние им се обративме. Потврди момчињата дека им се. Да, да, но вие викате дека они имале задна намера не, не, да се ослободат од клубот без обештетување. Тоа не може тоа они да каже дали е така или не. Па еве го. Тоа е сериозно обвинување. Луката на, они го постигнаа. Вие кажувате дека они биле 19 годишни деца успеале да заведат 30 и кусур годишни или не знам играчи и да бидат организатори и да бидат кон такви издвоени и казнети суспендирани се извенува. Многу е важно според мене процедурата на настаните, на нештата, таймингот на крајот од криштето. Втора работа е ферплеот, човечкиот момент, фудбалскиот момент. Меѓутоа сега веќе се очигледно испреплетени многу работи и е доцна и за нема испреплетено, играчите имаат суспензија. Играчите кариерата им зборувам за зборувам за решение. За жал за решение збор. Значи еве јас кажав кај решението. Значи ниту ние како синдикат можеме нешто насилно да направиме, ниту играчите, ниту федерација. Топката е во раката на Металург. Значи ние можеме што сакаме да дискутираме, како сакаме да правиме, што да меѓутоа факт е и се повторуваме цело време, кривицата да сносиме сите. Значи сите да сносиме кривицата. Ако сакаме да правиме фудбал, сакаме да ме напред, вакви работи не треба да се случуваат во иднина. Нема победници во сето ситуација. Значи, сите се губитници. Овде е јасно дека сите губат. Овде сите се губитници. А кажав, може би највеќе губи Македонија затоа што може би, не дај Боже, ќе изгуби македонски репрезентација. Не дај Боже. Сите. Дај Боже, децата да им продолжи голем кој што треба. Меѓутоа, 6 месеца пауза е сериозна работа за фудбалер. Затоа мислам кога се сите губитници, барем треба сите да се дружат да најдат некое можно решение ако има услови за такво. Ако не, ситуацијата останува така како што е. Некогаш да. Извинете. Да. Игласечено, за некоја решение, сега е практично едно решението може би да бодеме прави да Металург се повлече од сето ова, так. За нив да ги ослободиме, за да имат право на, за да играт. Да. А Металург не добија ништо. Ама вие секој не добивате ништо, господине Панов. И овака играчите се веќе слободни. Ова ќе биде поука и за другите да водат сметка. Ама ова ќе биде поука и за другите играчи. И за другите играчи биде поука. Значи, поука да водат сметка, меѓутоа поука треба за клубовите да водат сметка, тоа ќе играчи. И за клубовите, се значи, да не се лажеме, се ракате да кажете да давате примери на другите играчи. И на другите играчи и другите клубови. Така. Дека не треба да барат своите права, така? Не, не да ги барат, него да знаат како да ги барат. Добро, може би до некој сте во право. Да знаат како да ги барат. И да не одиме на погрешна страна, мислам да осмеруваме дека тама молим те, тама не. Ја мислам никој немаше таква намера за тоа. Добро. Не, Злате дое со таква мисла дека мислите како ние сме што против федерација, дефинитивно настап. Во дел ти кажате вие вчера. Во дел од вашите изјави. Да, види се, јас официјална изјава таква немам да јам никаде.
ако не ја сметате вашата изјава на нашиот профил на социјална. Ако мислите дека тоа е официјална изјава, значи тука се лаже, може профилот може го пробува некој друг. Ме разбирате? Значи официјална изјава, во кој медиум тука најдете дека нешто против Велеси Вречно. Јас само пишав добро кажа, господи во ФФМ вака не правиме фудбал. Не знам што тука лошо вас поводи. Да, што тука ве поводи вас, не знам. Значи вие ги донесувате одлуките. Вие не сте изјави на Facebook. Како? Затоа што вие не сте запознаени со случајот. Јас не чувате кога се а вие не сте запознаени со животот на фудбалистите. Го барате виновникот во фудбалската федерација на Македонија. Знаете, знаеш како? Многу е лесно да бидете во канцеларија со пенкало и компјутер, а многу е потешко бидете на терен со копачки во раци и на дошт на снег. А каде сте вие во оваа ситуација? Кој ние? За кого правиме овој цен кој ние? Многу е лесно. Еве сте тука ги браниме правото на фудбалот. Многу е лесно да бидеш. Еве ги браниме правото на фудбалот. Кој начин ги браните? Еве пробуваме се е решено од кога се исцрпени сите. Браните, молам повтори да ги кажам дека. Ако некој сакаше ама ако некој сакаше да ги заштити фудбалерите, тоа е ПФМ. Затоа што ние го иницирахме. Не знам зошто прво што беше на синдикатот кога ти кажав дека ние сме касно известени. Значи што треба направам да докажам тоа? Значи не знам како да докажам. Синдикат може на пример да излезете на пресконференција и да кажете дека секој од играчите во било кој клуб во Македонија има проблем со клубовите, да побара помош, затоа што тоа е нашата стопати во сите медиуми. Во сите медиуми. А овој случај беше од почеток во јавноста експлоатиран и е невозможно вие како синдикат да биде имун на сето тоа. Видите, сите се тука за доброто на фудбалот. Ама тропневте, да тропневте еднаш на вратата. Кајна са акцентот да ставен на федерација, дајте луѓе да видиме што можеме да помогнеме во случајот на децата од Металург. Значи јас барав состанок со вас, со правниците од федерација, добив одговор дека вие во понеделникот не работевте баш кога испадна суспензијата, јас немав кај да се обратам, знате. Ја јавно да кажам дека цела федерација во понеделникот пред водици не работеше. Значи како да се обратам јас? Што треба да правам? Сторонем јас. Баравме состанок се најрешени. Значи имам кажано милион пати во јавноста, не знам зошто очигледно го знаеш тоа, меѓутоа играш друга карта. Секаде имам кажано во јавност. Сите играчи, иако не се наши членови, кога ќе потпишуваат нови договори, доволно е да прочита, добро, ако не можат, извини, не ме прекинувај се, јасни. Ако не можат да го разберат, нека го пратат кај мене, нека викнат правник, нека се обрадат до федерација. Ваа точка не ми јасна, ќе се објасни. А парадоксот да е поголем, секаде, а парадоксот да е поголем, па и вие не сте биле запознаени со договорите на. Не знам зошто мислиш дека не сум бил задоволен, ти кажав дека сум, меѓутоа правникот е тука да ги брка тие работи. Јас сум, ја не сум правник, знаете, значи, извини. Договорен играч. Јас сум само претседател на синдикатот и сум тука за како да кажам со работка за речите. Правникот си ги бркат и работи. А правникот ги знае. Не, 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 јас лично, лично не можам. Договорот во еден член и го потенцира тоа дека треба да биде фудбалерот во случај на спор да биде пратен од капитенот или дали од соодветно правно лице. Значи договорот го содржи тоа. Од еден член 23 или 24. И од представникот на синдикат. И играчот има обврски права и клубот има обврски права. Во овој случај двете страни ги кршат правото и врските. Така. За жал, сите се губитници, времето толку не дозволи да дебатираме. Се надевам гледачите ќе се извлечат свој заклучок за оваа ситуација, за процедурата, за начинот на кој дојде до оваа суспензија на играчите. И искрено се надевам дека повеќе нема да се случуваат вакви настани во македонскиот фудбал и дека дури клубовите ќе имаат доволно средства да не доцнат со пари и дека сето тоа ќе биде една лоша епизода во фудбалската наша историја, да речем. Ви благодарам што бевте овој вечерва и гости на телевизија Нова, почитувани. Толку во ова петочна дебата со тема спорт. Ви благодарам за вниманието. Останете на фреквенцијата на телевизија Нова, следуваат најновите вести од земјата и светот, секако и од спортот.